За нешто повеќе од еден месец почнува туристичката сезона. 1 јуни се смета како дата кога се бележи стартот на сезоната на летни одмори. Тоа е еден од неочекуваните периоди во малите туристички места како Дојран, кои буквално живеат од пречек на туристи. На Дојран средства му носат претежно домашните гости, но особено се важни и странските, кои тука преспиваат пред да продолжат кон Грција. Од општината велат дека се подготвуваат капацитетите на градот за пречек и обслужување на голем број туристи. Го саниравме колекторскиот систем и изградивме нова прочистителна станица која што би требало да профункционира за некој месец. На тој начин го решаваме едниот проблем. Со водоснабдувањето исто така се работи на нови ситуации, нови решенија кои што сме на добар пат, односно веќе имаме обезбедено документација, испитување на мерни притисоци, така да веќе сме подготвени и овој проблем да го надминеме. Мислам дека голем дел е решен и саниран на потеќе решавање на водоснабдувањето во Нов Дојран, бидејќи имавме огромни недостатоци во самата водоводна мрежа, но и ова ќе биде надминато, така да работиме на тоа поле, да се санираат сите проблеми, сите недостатоци кои што беа во изминатиот период, а со тоа и да поставиме инфраструктура која ќе биде доволна за надминување на овие проблеми. За туристичката сезона се прават прилагодувања и на граничниот премин Дојран. Пред неколку дена се поставени дополнителни втори контролни кабини за влез и излез, така што протокот на патници ќе се одвива на 2 ленти во секој правец. Граничниот премин Дојран има најголема гужва за време на продолжените викенди, но и за време на летниот период кога голем број странски туристи го користат за влез во Грција. Патниците велат дека секое забрзување на протокот е добре дојдено. Сметате ли дека побрзо ќе биде сега движењето на овој мал граничен премин? Обично и нема многу гужва, меѓутоа не е лошо, нека им уште. До пред неколку години преминот Дојран-Дојрани беше речиси анонимен и ретко кој го користеше. Но актуализирањето на Дојран како гранична туристичка дестинација за преноќување и гурманско уживање го зголеми интересот и заминување на овој премин, па проширувањето е потребно за да се олесни функционирањето на граничната контрола.